Со застрашувачки 6742 лица бил намален природниот прираст во 2021 година во однос на 2020 година во земјава, што се гледа од разликата меѓу родените 19.031 наспроти починатите 25.755. Од нив во градските подрачја живородени се 11.258 деца или 59,2% од вкупниот број, додека 7773 или 40,8% деца се живородени во селски подрачја. Источниот регион со само 6,1% новородени е со убедливо најмал прираст, бидејќи Скопскиот, на пример, учествува со 38,8. Интересен е и податокот за просечната возраст на мајката при вкупниот број раѓања, кој во градските подрачја изнесува 29,8 години, а во селските 28,4 години. Во градските подрачја во истиот период лани умреле 15.948 лица или 61,9%, а 9807 лица или 38,1% во селата. Во градските подрачја има 64 умрени доенчиња, додека во селските подрачја 44. Просечната возраст на умретите лица во градските подрачја изнесува 73,1 година, а во селските 73,6 години. Во вкупните миграции на ниво на регион од село во град најголемо учество има источниот регион со 50,9%, додека во полошкиот регион најголемо учество имаат меѓуселските преселби кои учествуваат со 54,2%. Салдото на надворешните миграции е најголемо во Скопскиот регион, 785 лица, а најмало во југоисточниот, односно 129 лица.